Продолжуваме, колегата. Идеме, Александар ќе добие збор. Да. Мора уште едно прашање со Миленко, иста група ме ставивте, тоа е навреме. Господине Рашковски, вие велите дека досега кога и да ве тужеле сте добиле на суд, еве, огромни оштети ќе треба да ви плаќаат. Можете слободно да им кажете на луѓе "You will get the tender" и тоа да не биде местење на тендер. Понатаму можете да употребувате термини кои ја ако ги употребам, вашиот шеф за пиар тука има цела кампања да направи. Па, тука не редите медиуми, не редите луѓе што нешто напишале јавно, па ќе сте не тужеле, ќе сте ни зимате пари. Вие имате моќ сами на себе да си дадете наредба. Ме интересира, како е чувството да се биде Драги Рашковски, толку моќен човек на кој никој ништо не му може? Повелете, друго прашање. Продолжуваме со друго прашање. Колешкава? Не ми одговор.